Пет филмови што ќе излезат ова лето. Има по нешто за секого. Нема потреба за посебно интро. За разлика од сиромашното лето 2020 година, ова лето ќе може да гледаме повеќе интересни работи. Candyman. Candyman, 27 август. Римејк на истоимениот филм од 1992 година, идејата зад овој хорор трилер е едноставна. Ако кажеш Кендимен пет пати во огледало, истиот се материјализира во собата каде што си и ти и те убива. Нормално, многу луѓе го пробуваат тоа и не завршуваат добро. Интересно е што дел од тимот на сценаристи на овој филм е Џордан Пил, US Get Out, па може да очекуваме квалитет. Кастингот изгледа исто така солиден, така што имаме големи очекувања овде. This isn't funny! The Suicide Squad, 6 август. Suicide Squad од 2016 година ми беше лош. Него не изгледав цел. Морав да мотам напред чисто да видам како ќе заврши. Очаен беше. Не бев сигурен дали ова е продолжение или студиото одлучило да почне на чисто со оваа франшиза и да ни го избрише сеќавањето на претходната катастрофа. Ми се чини дека е второто. Трейлерот ветува дека ќе гледаме нешто подобро, но да видиме. Кастингот е горе-доле истиот, дополнет со пар холивудски тешкаши како Идрис Елба и Џон Сена. Режисер е Џеймс Ган, Guardians of the Galaxy, што е сигнал дека студиото одлучило да оди на сѐ или ништо. Any questions? And Yes, that is your hand. Very good. The Green Knight, 30 јули. Дев Пател, Слъмдог милионер, е во главната улога во овој необичен филм од жанрот фантазија. Изгледа како твист на приказната на витезите на тркалезната маса. Овој пат сместена во универзум на волшебници и други чудни суштества, ова ми е најочекуван филм од листава. Ептен ми изгледа оригинален и освежувачки. O greatest of kings. Allowed on the beach? Old, 23 јули. Режисерот на Sixth Sense, Signs, Glass и Unbreakable и пар епски промашувања се враќа со нов филм. Old е приказна за група на туристи што нагло стареат кога ќе се најдат на еден остров. Трейлерот не открива кои се причините за ова, но ептен графички ни покажува што можеме да очекуваме да видиме во овој филм. Знаејќи дека е филм на М. Најт Шјамалан, можеме да очекуваме и некој твист на крајот. Мора да се гледа ова. Who would leave this? From the hotel! They're so rusted! What's happening? Found stuff from the hotel in the sand. F9, 25 јуни. Брзи коли и експлозии. Како што можеме да видиме од оваа листа, оваа година не очекуваат многу, многу добри филмски изданија. А до некое наше наредно видување, ви посакувам пред се многу здравје, чувајте се и се гледаме и слушаме повторно многу, многу наскоро. Peace off. Чаос. Now I'm gonna give it to you. It's very special. It's for protection from what's coming.